I dobro utro na site, posljedan den si odime doma, preko Debar kje odam doma. Debar, kaj skadar kje vlesime vo Albanija. Ovde bev kaj da seoska kuća stare vina, se vi kaže. Mnogo dobro mesto, doma kje mnogo dobar. I prvo sega odime za Nikšić, od Nikšić Podgorica, skadar. I preko Debar vligujem Makedonija i odtam odam doma vo Bitola. Утрово беше свежо 11 степени, може би заради морносно, не може би сигурно заради тоа што врнеше вчера. Преди јас да сум стигнал премногу врнело, рекоја се истурило. А вчера јас не стигна да си облечам кишното дело и ми се наводен и опремата многу и остев надвор да се сушијам, а уште беше водена са бајле. Ама се осеќам добро сега, иако е водена сепак не е за толку. Јас пред малку турив гориво, а се уште сме во Црна Гора, но сме на 10 километри од границата со Албанија. Садот е 11.15, котрг на врнеше малце, ама сега овде е сончево. За скадар пиши дека ќе врни кај 2 сата, ама сега 11, така да сигурам до 2 ќе имам заминато. И се надеваме понатаму дека ќе нема да врни. Езерото кое го гледате таму е Скадарското езеро. Едно од најголемите езера на Балкана. Ако не и најголемо. И се симнуваме сега кон Скадарското езеро пред нас. И стигнуваме до границата помеѓу Црна Гора и Албанија. Ја поминавме Црногорската, сега и Албанската треба. Многу хаотично беше на албанска граница. Имаш автобуси, два сите слезени од автобусите и хаос. А сега добро дојдов во Албанија. Сега сме во Скадар, го обиколуваме. Предходниот пат кога бе хладни, кога го обиколував, беа прилично гушви таму. Па сега ќе видиме како ќе види. А ова реката бил Дрим ли е? Мислам нека е таа, но не знам, не сум сигурен. Да. Реката, оде само Дрим ја пиши. Може да е веќе спојена од бел и црн Дрим. Не знам. А ние излегуваме од Скадар. И повторно се соочуваме со гужвите во Албанија. Кои што се страшни. Конечно се исклучуваме од гужливиот пат и сега се упатувам кон кањонот, а истовремено и кон Дебар. Последниот пат кога бев, патот не беше асфалтиран, но сега се надевам дека ќе биде, бидејќи нешто гледав некои слики каде што е нов асфалтот. И започнувам со возење покрај кањонот, веќе гледаме прекрасната зелена боја на реката. Тоа што е интересно е од автопатот каде што, односно од патот каде што се исклучив за низ овој кањон, колко е убо. Наваму се поки поки има реката вода, бидејќи таму рече си да немаше. Имаше огромно речно корито, но беше празна со вода. А јас тука негде ќе направам една пауза, бидејќи само една пауза направи до сега. И сега веќе 2 сати возам, 100 и нешто километри подоцна. Пак сакам да направам. Само да најдам некоје убаво место, сакам со поглед и подценка.
Лани кога бев дојден се сеќавам овде направив пауза на полно вода до чешмата. И размислувам дали пак тука да направам, ама не. Ова е нова беше и најдалечната точка во овој кањон до кај што дојдов лани. А се врати заради што беше лош патот и мислев дека ќе се движи се бавно и дека ќе немам време. А у ствари сега забележувам, сега забележувам дека баш од тука натаму патот станува подобар. Преге реков дека патот станува поарен, меѓутоа не станува, го повлекам тоа што го реков, баш полоше овде. На местово кај што сме сега пиши дека има панорама, меѓутоа овде пол од панорама нема, т.е. панорамски поглед. Не, не го е зерот, ама очакував нешто печел дека има таква работа. А јас уште ја немам пулзата направена, морам да ја направам. Кој што изгледа ќе врни, ќе не можам да застанам по пат до граница. Гледа да наму темно како е. И најубаво не ги е тука да застанам под сенка. Го правиме завртувањето за да влеземе во Битола. И пристигнавме во Битола, тука можам сега да кажам дека завршувава успешно 7-дневно патување. Патување во кое што го започнавме одејќи до Србија,
лазейки 660 километри, негде 600 мажеви. Най-много километри в един ден, що съм ги возил. Там започнахме и с дождът покрай Дунавска магистрала. Следният втори ден го започнахме с дождът, пътувайки се към Хрватска Осиек, къде ще приспав. Третият ден го посетихме езерото Балатон в Унгария, коя ще е главна туристическа дестинация. И ако не беше нещо, кой знае що, откъде ще се опътихме към Словения, къде ще спие в Любляна кай Никола. Потоа беше едно много интересно изкуство, возение на Алпите. Возение на Алпите, къде ще ме завърна дождь, ме завърна снег, имаше магла. Значи буквално едно много интересно доживуване беше, по-точно превоят Грус Клокнер, откъде ще повторно се врати в Любляна. И следния ден се упати в кон Шибен и Хрватска, возейки покрай Ядранска магистрала. После що следния ден направих един скайвок, односно ден е в облаци в Хрватска, возейки го на високият пад в Хрватска. И оттаму пътувайки се кон Кравица водопадите в Босна и Херцеговина, кои що пленя са нивната убавина и много провоцираа да влезите да се капите. Ама аз бях упатен кон Црна Гора, по-точно в близина на границата с Босна, къде що преспав в Колива, како се вика, ще го заборев името, в Бангалу. И кое що беше една свежа ладничка нок. Но оттаму в последен ден се упативме кон Битола, возейки по дождь до Никшич негде и потаму. Потом повторно со дождь после Скадар, къде што возев 2 сати по дождь. Искрено се преминавме преку Блато во Дебар, во Македонија преминавме во близина на Дебар, превоед Блато, откъде што дойде во Битола. Овој последен ден некако се изморив искрено. Може би заради што возев малку повеќе, што возев малку повеќе на дожд, и сето тоа се насобра едноставно, а може би и од што возев 7 дена сепак без никаква пауза, но тоа ми беше време, да немаше време за пауза. А тука би сакал да ви се заблагодарам, доколку го гледавте и овој последен 7 ден од моето патување. Доколку ви се допадна, притиснете лайк, споделете го со вашите познаници. А доколку веќе се немате предплатено, односно доколку веќе немате притиснато на дугмето subscribe, сторете го тоа, со цел да бидете известени кога ќе објавам некој следно видео. А до тогаш останете поздравени и чувајте се!